Колишката Бисера Ловачева веќе е подготвена на терен, линковски ќе ја вклучиме, ќе разговараме за почетокот на Великденскиот пост, ќе дознаеме малку повеќе за сето тоа, таа разговара со отец Сашо Николовски. Бисера, добро утро за тебе, поздрав и до твојот соговорник и повели. Така, добро. Така е, Милена, добро утро до тебе во студиото, добро утро и до сите наши гледачи кои редовно се будат со Здраво Македонија и канал 5 телевизија. Токму така во живо од Соборниот храм со цел да ги пренесеме информациите околу Великденскиот пост. Вчера беше прочко, денес започнува Великденскиот пост, а православните верници од денес па во наредните 7 седмици ќе постат, со што ќе се подготват за најголемиот празник во христијанството, Христовото воскресение или Великден. Со мене ова утро отец Сашо Николовски, добро утро до вас. Тук ја зборуваме тивко да не им причиме на верниците, не се во многу голем број, меѓутоа ги има и со тоа докажуваме дека сме православна нација која што верува и сака да ги почитува сите оние празници кои се во христијанството. Добро утро. Добро утро сите гледачи на телевизија канал 5. Започнате Великденскиот пост или како што би рекол народот чист понеделник. Започнати сме со постот затоа што постот е едно од средствата кое што не упатува да бидеме поблиску до Бога. И самиот Господ Исус Христос кога зборил за постот и кога ни рекол дека само со пост и молитва можеме да го истераме, односно го победеме злото во светот, па се го победиме ѓаволот. И молитвата својот темел го бара врз постот. Зашто постот ја крши нашата волја, ги победува пополека нашите страсти, нашите похоти, го смирува нашето тело, ако ќе го смириме нашето тело, ќе се смириме и душата и се повеќе ќе размислуваме на молитва, односно на разговор со Бога, бидејќи молитвата е разговор со Бога. Исто така пак и постот е бесплоден без молитвата, затоа што тогаш ќе личи на вегетаријанство, на ништо повеќе. Но кога ќе го подкрепиме со молитвата, односно ќе го проткаеме со молитвата, како што прават вистинските верници, еве гледате како е во храмот, таа е секојдневна и во утринските и во вечерните часови, тогаш едноставно ќе ни биде постот, ќе оствариме целта на постот и на она што треба да не приближи поблиску до Бога. Инаку постот бил востановен уште во Едемската градина, која биле создадени првите родители Адам и Ева. Господ рекол, од секое дрво можете да дадете, освен од дрвото за познавање на доброто и злото. Тоа го кажал Господ за да ги научи уште нашите први родители на воздржување, но и непослушност кон Бога. Бидејќи сгрешиле прародителите, односно не исполнили оваа Божја заповед, токму затоа постот кој бил потребен во таа Едемска градина, сега е уште попотребен од како сме излезени од Едемската градина, односно од рајот, бил попотребен за повторно се вратиме во тој рај. Постиме за да се приближиме на кон Бога, за да го сакаме повеќе Бога, со тоа па да го сакаме уште повеќе ближниот. Во кажавте дека постот не е само храната, туку постот са молитвите, постот е и доброто однесување, добрите и позитивни мисли. За оние кои прв пат сакаат да постат отец, кои се правилата, треба ли да дојдат, треба ли да се причастат, ке го спомнаме причастувањето, треба ли да добиат благослов, како да почнат да постат? Па најдобре за оние луѓе кои што прв пат започнуваат со пост, да си дојдат кај својот духовен отец. Обично тоа треба да биде парохискиот свештеник и да се распрашаат како да биде тој постот, бидејќи кога човек започнува да пости, треба да се воведе во самиот пост и да не му се дава премногу тежок пост на почеток за да се навикне на постот, да го засака што се вика постот, ако ќе го засака многу полесно ќе му биде да го исполнува. За оние кои веќе постат, они си го знаат правилото. Правилото на Великденскиот пост е дека од понеделник до петок постиме без зејтин, саботите и неделите се со зејтин. Риба се јаде само на благовец и на цветници, а исто така се благословува масло и во денот пред благовец и на младенци. Но тоа е правило кое што не може да го исполнат сите. Не само оние што се почетници, но и оние кои што се болни, оние кои што имаат тешки физички работи. Значи затоа е консултацијата и разговорот со духовниот отец, кој знаеки го нивното и телесно и духовно напредување, ќе го сообрази постот, се разбира секој пат со оној што пости, за неговите потреби, зашто моќта на секое тело да пости е различна, така да духовниот отец заедно со оној кој што се исповеда, односно верникот кој сака да пости, ќе најдат начин, вистински начин, за да остварат целта на пост. Кога постиме, ние се подготвуваме почесто да бидеме во храмот Божи, да го искористиме секое слободно време да дојдеме на богослужба и пред се се подготвиме за светата тајна причест.
Така да покрие постот и молитвата обично тука следува и исповета на гревовите пред својот духовен отец, зашто по чисто да пристапиме кон телото и крвта на Господ Исус Христ. За оние кои не можат да го издржат целиот пост, може ли да постат една седмица или пример само првата или често велат може само последната? Што е правило? Некој не може нели 7 седмици да го издржи целиот пост. Може една недела да се пости? Па прво го прашуваме таквиот верник колку може и како може. Затоа што знаеме, ние имаме болесници кои што се срчани болесници, па имаме, иако за нив па постот е добар. Потоа имаме шекераши, па имаме со други разни болести и се секој пат ќе размислиме што се е потребно во неговата исхрана. И ако постот му годи, они ќе го прифатат многу повеќе и може да го постат. Ако веќе тоа пречи во, бидејќи целта на постот не е да го умртви телото, туку да го умртви гревот, за да човекот ја скрши својата волја и да има волја за да прави добри дел. И токму то во тој момент се дава олеснување на постот кон таквите верници. Што друго е? Кон малите дечиња. Нив ги заучуваме на пример за да постат до 7-8 години дечињата не постат, после постат по 1, по 2, по 3 дена и се навикнуваат на телесниот пост, иако телесниот пост е првата не е најважната работа. Целта е да не доведе до духовниот пост, односно постот на нашата уста, на нашите очи, на нашите уши, на нашите раце, нозе, бидејќи сето тоа ќе не натера ние да почнеме да размислуваме на добри работи, да не правиме зло, да бидеме се помалку себични, да не бидеме завидливи. Сошност, лесниот пост не води кон духовниот пост, зашто телото и душата во човекот се е во една симетрија. Отат, што значи причастувањето? Зошто треба да се причистиме? Кога треба да се причистиме? И на кој начин се причастуваме? Самиот Господ Исус Христос рекол, кој не го јаде моето тело, не ме пие мојата крв, нема да има живот вечен. Значи, ако сакаме да бидеме со Христа соединети и со Христа близки, тогаш треба да се причастуваме. Особено таа причаст е почеста во време то кога сме ние поподготвени да го примеме Христа. Значи, кога приоѓаме кон оној што е најчист, најсвет, ние треба се потрудиме што повеќе да се исчистиме во себе си, телесно, пред се духовно, бидејќи сите грешиме, никто же без грев, вели само певецот Давид, значи никој не е без грев, и така постејќи се подготвуваме со поголема молитва и со поголемо размислување за Бога да придеме и да го примеме Господ Исус Христ. Ако сакаме да имаме живот вечен, тогаш мораме да ги примеме светите тајни кои што ни ги дал Господ, преку кои ни се дава благодата да го издржиме се тоа. Благодарам за одвоеното време. Дознавме малку повеќе за постењето, за причастувањето. Со само за крај порака до нашите верници. Благодарам и на вас како телевизија. Им благодарам и на сите верници кои што слушаат и они кои што не може да не чујат. Нека им е честит, лесен и благогоден Великденскиот пост. Па да си ги дочекаме и најубавите празници. Амен. Драги гледачи, слушнавме малку повеќе за постењето, што значи да се пости, како да се пости за оние кои прв пат сакаат да постат оваа година, на кој начин да го направат тоа и телесно, и храната како да ја вклучат. Останете со канал 5 и Здраво Македонија, што многу интересни теми, интересни гости и нека не е лесен постот до Великден. Елена, се враќаме во студиото. Бисера, ти благодарам. Одличен разговор со отец Сашо. Му благодариме и нему за тоа што секогаш е тука за сите празници, не само тој, туку и останатите отци кои што ги вклучуваме во утринската Здраво Македонија. Одлични прашања. Ти остануваш и понатаму на терен, бидејќи има уште многу приказни кои што треба да се снимат низ главниот град и воопшто нели низ целата наша земја. Ние продолжуваме со темата која што ја имаме со гледачите од почетокот на овој дел на емисијата.